За инспекциската служба, во која инспекторите во континуитет ќе се усовршуваат и оспособуваат. Потребата од формирање и отварање на еден ваков тренинг центар е неопходен за зголемување на нивото на обученост и спремност на инспекторите. За успешно спроведување на прописите од животна средина, за ефикасно работење, пренесување на информацијата од областа на животна средина и постојано надградување на знаењата. И мислам дека само би додал дека потребата од континуирано надградување и усовршување на кадрите на било која институција е насушна и тоа треба да го стимулираме од сите страни. Мислам дека и финансиските импликации не би биле поголем проблем, имајќи предвид годишниот број на посетени обуки дома и од странство, каде што би можеле да се направи соодветна адаптација и прилагодување, а придобивките од функционирањето на тренинг центарот би биле од исклучителна важност за институцијата, но и за јавноста која што би можела да земе учество и допринос да даде во работењето на истиот. Ви благодарам.